Благородна мисија од Кочани во мисија за постојани донации. Во наредните 6 месеци оваа невладина организација ќе биде линкот помеѓу оние што немаат и оние што сакаат да им дадат. Значи, ние имаме поимотни граѓани, значи граѓани од повисоките слоеви, па дури и средните слоеви, нели, на граѓани, имаат ствари кои што, нели, не ги употребуваат од причини што, нели, поради мода или при реновирање и се вишок ваквите производи. Од друга страна пак се лицата во социјален ризик кои што ваквите производи би можеле повторно да ги употребат. На овој начин намерата на организаторот е да се избегне досегашната пракса на донирање само во случај на итен зорт. Со самиот проект сакаме да внесеме едно чувство на милосрдие кај нашите граѓани. Односно, што значи тоа? Значи, да се јави едно чувство на хуманост, значи дарување во сите ситуации. Канцеларијата за донации ќе работи до крајот на годината, а освен облека и обувки, можат да се донираат и мебел, постелнина, садови за домакинствата и се она што е необходно за нормален живот.